Тутунскиот комбинат Прилеп утре или задутре треба да го отпочне откупот на договорениот тутун од Далија Табак од струмичките тутунари. Вака вели директорот на Прилепскиот комбинат Кире Станковски, кој апелира до тутунарите од овој дел на државата дека амбалажата, односно картоните, треба да ги добијат од Далија Табак, бидејќи така било договорено на средбата во Министерството за земјоделство. Откупот ќе се врши на пет ваги во Радовишко, иако се прават напори од страна на Тутунскиот комбинат Прилеп да отвори свои пунктови и во Струмичко. Преговараме околу олеснување на откупот во делот на струмичкиот дел. Сѐ уште е рано тоа да го потврдиме, доколку не изнајдеме решение во делот на простор нов, па интернет пристап на тој дел, тогаш ќе остане само овие пет откупни пунктови. Кога реално се очекува да почне откупот? Јас мислам дека од вторник, среда веќе ќе почнеме. Околу 400 тони тутун треба да откупи Прилепскиот тутунски комбинат, откако Далија Табак не успеа да ги обезбеди потребните средства за да го отпочне откупот. Во Струмичко, околу 100 тутунари од повеќе населени места извисија и протестираа минатата недела. Тутунски комбинат ни кажа дека ќе ни го откупе веќе од 15 јануар. И сега ние веќе сѐ уште не знаеме што ќе биде и договорената количина што го имаме, не сме го даделе уште, не па вишоко. Уште чекаме надеж дека Тутунски комбинат ни обеќе ќе го зема тутунот, али точно немам информација. Уште чекаме, во стрес сме, значи би требал Немаме и пари. да ни го откупат. Во Струмичко паралелно тече и пријавувањето на вишокот тутун. Досега се пријавени над 350 тони тутун од околу 300 производители, кои минатата сезона произвеле повеќе од договореното, а вишокот треба да се откупува после 15 февруари.